Природата си го прави своето, еве, за жал, синоќа од раните утрински часови, условно кажано, од некаде од 1 часот па се до сабајле, Радовиш како град беше зафатен со обилни врнежи, кои предизвикаа штети и на домаќинствата, но и на сообраќајниците во градот и околу градот и дел од населените места. Како општина, еве, од раните утрински часови направивме една координација со сите расположливи капацитети кои што ни се, нели, ставени во функција, јавното комунално претпријатие, територијалната противпожарна единица, фирмите со кои што имаме склучено договор како општина за справување, нели, во вакви околности и мислам дека, еве, сите се веќе на терен. Ќе се потрудиме најмаксимално брзо да ја нормализираме ситуацијата, да санираме во делот на главните сообраќајници и, нели, дополнително после како комисија која што функционира во склопот на општината да се утврдат и штетите кои што се направени и на сообраќајниците, но и на самите домаќинства и на самите сопственици. Дали има доста пријавено, еве, од граѓани предизвикани? Да, за жал има доста поплавени куќи, противпожарната единица, еве, во текот и на ноќта, еве, и сега во текот на денот, интензивно, максимално се труди да излезе во пресрет на сите тие кои што побарале помош. Еве, значи, мислам дека од наша страна се преземени сите мерки. Тоа е, нели, во елементарна непогода има настрадани луѓе, односно објекти, ќе се потрудиме, значи, што е во наша можност максимално да коригираме и најбрзо можно да вратиме во некоја нормална ситуација.